Јепа! Мислам дека не потекоја со ова Хелоуин, ноќта на вештерките, маскембали, аман, аман веќе. А, а, мислам, стварно, во ред е дека ние сакаме да влезиме во ЕУ и во НАТО, во ред е дека ја следиме Америка, ама долку, брат, не морат. Не морат сѐ да праиме како западниот свет, тоа е од многу филмој гледање. И пошто Министерствово за комедија постоит не само да ве насмеи, туку малку и да изврши една блага едукација, нами ти пет факти шо валјда не сте ги знаеле за Хелоуин. All right. Bring it on, baby! Факт број 5. Here comes the five! Иха! Хелоуин е вториот по големина комерцијален празник во Соединетите Американски Држави, одма после Christmas Eve. All right! Ам нормално дека за тоа е измислено, за шо друго? Да е комерцијално, да се продава, брат, кеш да бучи. Луѓе во Америка тон пари трошат за бомбони, маски и за тикви. Не само Америка, и ние си имаме празник за маскирање. Василица! Ние сме маскирани василичари. Ево, јас, на пример, се имам маскирано во маска. Само за Василица место бомбони, вино и ракија се дават. Зато никој не памти кој е празникот. Што е овај за маскирање? Факт број 4. Англискиот збор за вештерка или witch доаѓа од староанглискиот збор, таканаречен wis, што значи паметна или мудра жена, така да внимателно, почитувани господа, во наплив на емоции, кој ќе некој те прекини дур гледаш фудбал, ако и се обратиш на дотичната: „Амор, вештерке!“ Тоа не е навреда, напротив, тоа е комплимент. Нами ти. Факт број 3. Се смета дека празникот Хелоуин започнал за прв пат да се слави во Ирска. Нормално, шом е празник за маскирање, мора да се ратоборни и да се цуцат цело време. Ирци будали, о, хајде, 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 хо! Факт број 2. Хари Худини, кој е еден од најголемите магионичари на сите времиња, умрел точно на Хелоуин 1926 година заради воспаление на слепото црево, предизвикано од удари во стомакот. Затоа мирни за Хелоуин, да не се чепкате многу. За сите ќе имат бомбончина. Факт број 1. Во многу земји во светот, меѓу кои Франција и Австралија, Хелоуин се смета за претерано комерцијален празник. All right, fucking commercial bullshit. Кај нас не, кај нас преубо е, ние ќе прифатиме. Модерно е, зашо? Нек си се маскират децава, нека си одет, ние да мојме бар по едно кафе рад да се напиеме. Па шо, така не е? Така е, шо?